Трошоците на живот и цените на мало во март се намалени за 0,1% во споредба со февруари, објави денеска Државниот завод за статистика. Намалувањето на индексот на трошоците на живот има кај лебот и житата за 4,7%, млекото за 4,6%, маслото и маснотиите за 2,4%, сирењето и урдата за 2,2%, свежото и разладеното овошје за 1,2%, рибата и морските плодови од 0,8% и јајцата за 0,2%. Сепак, во споредба со март, лани трошоците на живот се зголемени за 14,7%, а цените на мало за 10,7%.